Кога станува збор за овие нели уставни измени, може би најубаво е да се вратиме на политиката на проширување на Европската Унија, затоа што за прв пат имаме преседани кои предходно не сме ги имале. Тоа е пример дека земите членки на ЕУ ќе можат да вложуваат вето на веќе затворени поглавја. Затоа на нас не ни е никаква гаранција дека ова ќе бидат последните барања, веројатно нема да бидат последните барања. Имамо најава многу други. И можеби најиндикативно е ако ги земеме изјавите на председателот Пендаровски од 16 јуни од 3 јули 16 јуни каде што тој вели дека можат и мораат да се добијат гаранција од Европската Унија од Бугарија дека ова барање ќе биде последно за само после две недели сам себе да се демантира. А загрижувачки е тоа што и лидерот на ВМРО ДПМН искористи ова формулација. Океј, сега ајде ќе бараме гаранции од ЕУ за нели дека ова ќе биде последното барање. Но што е ако проглас од нас нам стане барање понатаму за бугарите, затоа што ако памтите би ја потсетил јавноста дека со преспанскиот договор зборовите во преамбулата со одлуките на АСНОМ се менуваат со прогласот од првото заседание на АСНОМ. Тоа тогаш премиерот Заев го објаснува како нешто што ќе ги ескивира проблемите со Грција понатаму, но ете ни допринесе до нови проблеми. И ова го кажувам затоа што Красимир Каракачанов и Румен Радев двајцата си имаат изјаснето за овој проглас како проблематичен, затоа што во него постои синтагмата фашистичка Бугарија.